И покрај пандемијата со коронавирусот, Здружението на пензионери од Македонска Каменица и оваа година успешно ја реализира активноста за доделување на солидарни пакети, која е предвидена со програмата за годишно функционирање. Годините наназад се доделуваа само на болни и изнемоштени, а новитетот е тоа што сега беше вклучена уште една категорија на пензионери, а тоа се највозрасните членови во Здружението. Здружението на пензионери во соработка со Општина Македонска Каменица по повод новогодишните и божичните празници и оваа година традиционално ја спроведе солидарната акција доделување на солидарни пакети на стари, болни и изнемоштени пензионери. Оваа солидарна акција за прв пат Здружението додели пакети и на најстари пензионери, членови на нашето здружение, односно пензионери родени до 1939 година. Оваа година, поради состојбата со пандемијата и вирусот COVID-19, а со цел да се заштити здравјето на пензионерите членови, акцијата ја спроведовме на малку поизменет начин, почитувајќи ги секако протоколите на надлежните институции. Поделените 130 солидарни пакети во кои имаше прехрамбени производи и средства за лична хигиена, оваа година, поради пандемијата со COVID-19, распределувањето на пакетите се одвиваше во подолг временски период и со строго придржување кон протоколите за заштита на личното и јавното здравје. Ја почнавме пред новогодишните празници, а веќе по божичните празници акцијата беше комплетно завршена. Беа опфатени сите пензионери и во селските средини, значи оваа година акцијата ја спроведовме со малку изменет начин, значи пакетите беа доделени преку делегатите на местните заедници. Да не остваруваме директен контакт со пензионерите и за заштита на нивното и на нашето здравје, одлучивме оваа година да биде дел од пакетите беа подигнати и од канцеларијата на нашето здружение, од близок член на пензионерот. Од Здружението велат дека жалат што веќе цела година се ограничени со реализациите на проектите кои ги имаат замислено и не е тоа на што беа навикнати граѓаните од третата доба во Каменица, да бидат дел, учествуваат на некоја манифестација или пак оние патувања, еднодневни или повеќедневни прошетки, но мора да биде така, за да се заштитува здравјето на членството, бидејќи како луѓе од повозрасна категорија, нивниот имунитет не е толку силен и се кревки со поголем ризик за закачување на вирусот кој е невидлив, минијатурен и може да биде било каде околу нас.